Гласот на Америка на македонски, преку една деценија вашиот прозорец кон САД. А сега, директно од студиото во Вашингтон. Добро вечер. Го гледате ТВ журналот News Flash на Гласот на Америка на македонски јазик, а јас сум Лилица Китановска. Поранешниот гувернер на Масачусетс Мит Ромни ја носи својата председателска кампања во јужната држава Јужна Каролина со цел да ја зацементира кандидатурата за републиканската номинација. А Јапонија се согласи да го намали увозот на иранска нафта, ставајќи се на страната на САД. Еве повеќе. Мит Ромни започна кампања во Јужна Каролина по победата на прелиминарните избори во Њухемшир, додека тексашкиот конгресмен Рон Пол заврши втор, а поранешниот американски амбасадор во Кина Џон Хансман трет. Поранешниот председател на представничкиот дом Њут Гингрич и поранешниот американски сенатор од Пенсилванија Рик Санторум беа изедначени по бројот на освоени гласови на четврто место. Тексашкиот гувернер Рик Пери, кој не беше успешен во Њухемшир и го освои последното место, веќе со недели води кампања во Јужна Каролина. Јапонија вети дека ќе го намали увозот на иранска нафта како поддршка на американските санкции врз Иран, чија цел е контроверзната иранска нуклеарна програма. Ова го изјави министерот за финансии Јуна Зуми по средбата со американскиот секретар за финансии Тимоти Гајтнер, кој го поздрави потегот на Токио. Гајтнер инаку се наоѓа на тридневна дипломатска турнеја по Кина и Јапонија, се обидува да обезбеди меѓународна поддршка за новите санкции кои ќе им забранат на странските банки да водат бизнес со Иранската централна банка, низ која минуваат најголемите финансиски трансакции од нарачките на иранска нафта од страна на американските финансиски пазари. Група проминентни меѓународни научници велат дека неспособноста на светските лидери да направат прогрес по прашањето за намалување на нуклеарното оружје и инертноста по прашањето за климатските промени ги натерало да ги променат стрелките на часовникот за крај на светот за една минута поблиску до полноќ, часот што символизира можно глобално уништување. Следи повеќе за ова од Вашингтон. Напорите светот да се ослободи од нуклеарно оружје се пресретнати со многу пречки и тоа е една од главните причини што научниците од оваа група, позната како Bulletin of the Atomic Scientists, го промени времето на часовникот на 5 минути до полноќ. Лоренс Краус од групата вели. Today with the clear and present dangers of nuclear proliferation, и покрај опасностите од нуклеарна пролиферација, климатските промени и предизвикот да се најдат нови, одржливи и безбедни извори на енергија, светските лидери продолжуваат како ништо да не се случува. Пред две години надежите за нуклеарна соработка меѓу САД и Русија и изборот на председателот Барак Обама инспирира групата да го помести часовникот една минута наназад, на 6 минути до полноќ. Сега таа надеж е замената со неизвестност. At a time when there are going to be elections in the United States, во време кога престојат избори во Соединетите Американски држави, Русија и Франција и промена на раководството во Кина, постои неизвестност за програмите за нуклеарно оружје на овие земји и како ќе се однесува новото лидерство. Роберт Соколов од групата ги поттикнува светските лидери да побараат одговори во науката. The world is in a pickle. Светот е во прашање. Многу луѓе сакаат да живеат подобро од што живеат сега на оваа ограничена планета. Имаме предизвици од секаде: атмосферата, шумите, политичките системи, нашите вредности. Сепак, групата посочува и на позитивен развој, како арапската пролет, каде гласот на граѓаните бил слушнат. Во Њујорк или во Русија се едно, групата вели дека моќта на народот е клучна за пресретнување на широкиот спектар на предизвици со кои се соочува светот. Научниците велат дека големите суши и високите температури беа големи фактори за шумски пожари кои уништија илјадници хектари шума на западниот дел на САД минатата година. Тие предвидуваат повеќе од истото и за иднина. Придружен ефект на ова се се помалите резерви на вода. Во продолжение, научници во Ново Мексико се обидуваат да ја обноват земјата и да ги заштитат резервите од вода. Тоа што останало. Еве ја приказната. Ова е Валес Калдера. Всушност тоа е голем отвор на огромен пасивен вулкан што последен пат еруптирал пред 40.000 години. Во милениумот од тогаш теренот развил високи шуми, богати извори на вода и раскошен екосистем. Денеска областта е национален парк. Но минатата година 32.000 хектари шума изгореа.
Боб Парментер е главен научник на паркот. This burned 43,000 acres in 14 hours. За само 14 часа изгорија 17,000 хектари. Парментер вели дека една од причините за пожарите се кусите зими и долгите лета со малку дожд. Дејвид Браун е од Националната администрација за океани и атмосфера. Оваа беше една од најголемите суши за последните 100 години. Како резултат, над 100 научници работат на задачата да се обнови еколошката рамнотежа на регионот, преку обновено пошумување и конзервација на водата. Предизвиците се големи, зашто нова студија на геолошката служба на САД вели дека е изгубен 30 до 60% снег од Rocky Mountains, а најголем дел од водените ресурси необходни за екосистемите доаѓаат од снегот. Реките не се помалку загрижувачки. Хејмес реката, например, последнава деценија изгубила 40% од водата. Дрвјата се друг важен елемент за презервација на водата. Конзервативна проценка е дека сенките на дрвјата го зголемуваат зачувувањето на снежната вода за 22%. Овој тим научници решението го гледа во реставрирање на екосистемите на овие планини. И колку да изгледа парадоксално, првиот чекор е издречување на шумата за регионот да не е толку подложен на диви пожари. За колку диети сте слушнале, колку сте пробале? Луѓето денес се обседнати со контролата на тежината и со добра причина. Но сега се враќаме на почетоците. Каде е клучот за здрава тежина? Гледате утре во News Flash. Потребно е рефокусирање на вниманието што се посветува на диетата, велат научниците во нова студија. На еден елемент, кој е тој? Ќе ви кажеме во утрешен News Flash. Гледавте News Flash на гласот на Америка на македонски јазик. Јас сум Лилица Китановска од студиото во Вашингтон. И пред да се простиме од вас, ве подсетуваме уште еднаш на бесплатниот календар што го доделува гласот на Америка. Ке ви го пратиме на ваша адреса ако се пријавите на нашата веб страница. Адресата е glasnaamerica.com, тоа веќе знаете, или побарајте на Facebook. До гледање.